Добро, најпрвин сакам да кажам дека денешната посета има за цел да се запознаеме и со дел од стопанските состојби во општина Велес. Тоа што загрижува е што минатиот јануари 2020 година во Велес имаме околу 4000 невработени, додека бројот денес е повеќе од 5500. Бројот на невработеност се зголемува, што значи дека економијата навистина е доведена под сериозен притисок. И сметаме дека оние потрошени милијарда евра од страна на владата, очигледно е дека не се потрошени за добробит на економијата или за капитални проекти кои што може да помогнат за Велес и за Македонија. Тоа е главната порака од состојбите во општина Велес. Така, доколку бевте вие на оваа позиција, што би смениле? Најмногу, она што беше пропуштено е на општините и на институциите да не им се даваат ваучери, туку да им се даваат средства за капитални проекти. Ако во општина Велес имаше еден капитален проект што беше најавуван, катна гаража, ќе беше подобро и за општината, и за градежниците, и за другите стопански субјекти. Ако во општина Велес имаше уште една, две, три или четири домашни или странски инвестиции, ќе беше многу подобро наместо да се делат ваучери кои што немаат голем ефект за населението.